Европската унија донираше апарат за магнетна резонанца во специјализираната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо во Охрид. Со ова ќе се подобри квалитетот на третманот, но и брзината на дијагностицирање на болестите. Поддршка од Европската унија за поиновативен Охрид и исполнување на Зелената агенда, презентиран проектот Охрид Го и разгледани можностите за идна соработка. При крај градежните активности на новото крило при специјализираната болница Свети Еразмо, целосно ќе се опреми со средства преку кредит од Светска банка. Охрид не очекува позначајна посетеност за престојните новогодишни и божиќни празници. Хотелиерите велат дека мощне е слаб интересот, додека угостителите очекуваат подобра посетеност. Времето утре променливо облачно со повремен снег. Температура во интервал од 0 до 5 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.